Општина Кочани заедно со буџетските корисници, училишта, градинки и библиотека за месец октомври 2022 година во однос на месец октомври 2021 година има остварено вкупна заштеда од 41%, имајќи во предвид дека во општина Кочани во периодот од 2015 до 2017 година беше направена замена на постоечките живини со нови лед светилки, веќе беше постигната континуирана заштеда од 60% во изминатиот период во однос на потрошувачката пред реконструкцијата и модернизацијата на јавното осветлување. Исто така, за дел од јавните објекти беа спроведени мерки за енергетска ефикасност, што овозможи дополнителни заштеди. Заради специфичниот систем за водоснабдување во град Кочани и напорите за непрекинато и континуирано водоснабдување на населението, комуналното јавно претпријатие Водовод се задржа во рамки на потрошувачката на електричната енергија од претходните години. Потрошувачката на електрична енергија на комуналното јавно претпријатие Водовод влегува со 86% во вкупната потрошувачка на општина Кочани, што придонесува крајната заштеда на ниво на општина да изнесува 8,3%.